Парламентарната партија Сојуз на ромите денеска преку пресконференција реагираше за притисокот кој се врши врз вработените роми во институциите на системот. Имено велат од СРМ врз вработени роми во Генералниот секретаријат, Државниот архив на Република Македонија, Градскиот трговски центар и неколку министерства, се вршел притисок да го посетат штабот на СДСМ во Шуто Ризари, да се сликаат со кандидатот за градоначалник Курто Дудуш и сликата да му ја покажат на директорот на институцијата од која биле пратени. На денешната пресконференција од Сојузот на ромите порачаа да престане ваквиот нехуман однос и притисок врз ромите во Македонија, бидејќи и тие се дел од системот. Врз вработени роми во јавната администрација од страна на директори на државни органи, генерален секретаријат, Државен архив на РМ, градски трговски центар и неколку министерства насилно ги терат вработените роми да ги посетат штабовите на СДСМ во општина Шуто Ризари, да се сликаат со кандидатот за градоначалник Курто Дудуш и сликата да му ја покажат на директорот на институцијата. Дали вака дојде животот за кој што го промовираше СДСМ? Го повикуваме раководството на владеачката партија во името на овие миролјубиви роми во Република Македонија да им укаже на нивните поставени раководители и директори на институциите да престанат со ваквите притисоци и да овозможат на администрацијата да си ја врши својата работа професионално. Од тука сакаме да прашаме, дали ваквиот начин на практикување на власта е вовет во тоталитализам и дали се враќаме во времето кога ромите ги немаше во институциите и во системот? Преку денешната пресконференција, освен јавноста, тие имаат за цел за оваа состојба да ги запознаат и представниците на Европската унија, странските амбасади, ОПСЕ, ОДИХР, како и Народниот правобранител, и да ги повикаат да реагираат соодветно на ваквиот начин на практикување на власта.